Во четврток Велешкиот театар ќе ја има првата премиера за оваа година. Се работи за претставата Приказни од шестиот кат во режија на Дејан Дамјановски, а работена според раскази на Драги Михајловски. Директорот на Велешки театар вели дека овој проект е долгогодишна желба која конечно се остварува и се надева дека претставата ќе дочека значајна јубилејна изведба. Сега конечно дојде ред со Дејан Дамјановски да ја реализираме оваа идеја, да направиме претстава според расказите на Драги Михајловски, кои се многу интересни, значи, како по својот амбиент, по својот внатрешен, како да кажам, сенс, внатрешно некое чувство, дејствија и така натаму, многу наликуваат на расказите на Антон Павловиќ Чехов. Има таква една убава, пред се убава приказна, секој расказ има, потоа има многу убави ликови, многу едноставни секојдневни ситуации. Претставата е дел од минатогодишната програма за работа на театарот, која беше одложена поради подготвувањето на претставата со која официјално беше пуштена во употреба новата театарска зграда. Се работеше во две фази. Првите проби се реализираа лани, пошто следеше подготовка на претставата за отворањето на новиот театар, па процесот продолжи оваа година. Режисерот Дамјановски е задоволен од посветеноста во работата на целокупната екипа. Многу добро сум запознаен со ансамблот и со луѓето кои што работат тука, така што немав проблем да ги прилагодам ликовите на Драги Михајловски кон индивидуалните сензибилитети и наклоности на одделните актери. Многу ми е драго што овој процес е доста голем, доста голема, се работи за доста обемна претстава, доста обемен продукциски зафат, во кој што сите, почнувајќи од актерската екипа, па се до техничките служби, учествуваат максимално посветено и максимално се вклучени и ангажирани во него. Уметничкиот директор Зафирчев очекува дека претставата Приказни од шестиот кат ќе го задоволи вкусот на велешката публика. Во претставата игра речиси целиот ансамбл на Велешки театар. Драматизацијата и режијата на Дејан Дамјановски, кој, иако ја отпочна претставата како наш надворешен соработник и гостин режисер, во меѓувреме тој е дел од уметничкиот ансамбл на нашиот театар, на работно место режисер. Сценографијата на претставата е на Кирил Василев, костимографијата на Елена Дончева, а авторската музика на нашиот сограѓанин Сашко Костов. Во претставата настапува речиси целокупниот ансамбл на нашиот театар. Премиерната изведба е закажана за четврток со почеток во 20 часот, а првата реприза за сабота. Цената на влезниците, кои веќе се пуштени во продажба за премиерата, изнесува 150, додека за репризите 100 денари.